Субвенционирањето на струјата за граѓаните ќе продолжи и во наредниот период, изјави премиерот Христијан Мицкоски, при тоа не сакајќи да ја открие цената која е дадена од страна на компанијата. Ние се водиме да нема големи пореметувања на стандардот на граѓаните и импликација, од друга страна, да продолжиме со субвенционирањето, бидејќи пазарната цена на електричната енергија е околу 100 евра во моментот, а за прв пат се спроведува јавна набавка за цела година, не само за половина година. Така што во овој момент не можам да ја кажам цената, но бидете сигурни дека водиме грижа за стандардот на граѓаните и продолжуваме и понатаму да ја субвенционираме електричната енергија за сите оние кои што ја добиваат на регулираниот пазар, тоа се домаќинствата. До моментот додека нормално не се заврши таа набавка од страна на снабдувачот, ние не можеме да излеземе, бидејќи е одлука на, односно е класифициран податок.